Dobro je dobro, da je novo foto video. Dobro, zdaj. In sega pred 2-3 minuti ima še duh. Najde, da proveri. Bégame! Bégame! Sega, ki snimam eno glupo video. Šo me šoba? Wow, daj. Ne, nemaš ovde stilo. Imaš i zvuk. To ne bravo. E, možno je? Možno je ti ima to? Možno. Da li video v te? Слушна те. Ајде сега на камерата ќе му дам и да продолжиме да видиме надвор. Надвор не можеме да провериме. Дека е врне. Ето, гледате, ето на колата. И... Нема дух. Значи дома негде ми се крие. Ајде да провериме. Ајде. А како ќе се гледа брат? Дух. Како ќе се гледа кој не види? Ја. Што е ова на црното? Само што има. Видете онде, видете. Шо би шо? Шо би шо? И се гледаме во наредното видео, ве молам лайк, шер и сабскрајб и ве молам да собериме 100 сабскрајбери и ќе направам специјал скери.